Во општина Могила ќе го реализираме проектот Рурални развојни зони, со кои се предвидуваат даночни и други ослободувања, како и финансиска помош за лица што сакаат да отворат бизнис во руралните подрачја во селото Алинци, Трновци, Мојно, Свето Тодори, Подино, Црничани, Мусинци, Путурус, Новоселани, Ивањевци, Ношпал, Дедебалци, Добрушево, Лознани, Вашарејца, Долно Српци, Горна Чарлија, Будаково, Беранци, Трап, Долна Чарлија, Радобор и Могила. Ќе изградиме систем за топлификација на Могила, Новаци и Битола, преку изградба на магистрален топлински вод од рек Битола до градот Битола. Ќе го прошириме хидросистемот Стрежево, кој е во општините Могила и Новаци, ќе овозможи наводнување на нови 3000 хектари земјоделско земјиште. Ќе го реконструираме регионалниот пат Р1101 Битола Прилеп, од Битола до Тополчани во должина од 20 километри. Ќе ги реконструираме патиштата за Беранци, низ Српци до излезот, патот од Мусинци до регионален пат и од населено место Свето Тодори до регионален пат, патот од село Беранци до манастирот Свети Јован и локалниот пат од Лознани до манастирот Свети Кирил и Методи. Ќе изградиме фекална и атмосферска канализација во Могила. Ќе отвориме подрачна единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Ќе обезбедиме технолошка вода од хидросистемот Стрежево за седум населени места од Пелагониско: Могила, Кукуречани, Крклино, Трн, Карамани, Логоварди и Поешево. Ќе спроведеме чистење на коритото на Црна река и уредување на критичните точки во должина од 60 километри во општините Могила, Кривогаштани, Прилеп, Новаци и Битола. Ќе продолжиме со објавување за продажба на веќе обезбедените локации во општина Могила за изградба на откупно-дистрибутивни центри за свежо овошје и зеленчук. Ќе изработиме урбанистички план за Алинци, Беранци, Будаково, Чарлија, Дедебалци, Добрушево, Долно Српци, Ивањевци, Лозани, Могила, Ношпал, Новоселани, Радобор, Свето Тодори, Трап, Трновци, Вашарејца, преку проектите за подобрување на квалитетот на живот во руралните средини. Ќе изградиме нова детска градинка, ќе изградиме нова спортска сала во основното училиште во Ивањевци, ќе извршиме реконструкција на основното училиште во Дедебалци и ќе изградиме неколку нови модуларни училишта. Ќе изградиме ново кошаркарско игралиште. Прочитаја програмата. Знаеш што е подобро за тебе, за Македонија.